Со околу 150 активни случаи на ковид позитивни пациенти, општините од крајниот исток стануваат ново жариште на болеста во регионот. По повеќемесечно држење на состојбата под контрола, сега овие општини речиси секојдневно бележат висок број на ново заразени. Првиот случај ни беше возрасна жена, која што беше над 65 години, меѓутоа после се покажаа многу случаи на млади луѓе. Наша претпоставка беше во соработка со Центарот за јавно здравје и некои анализи кои што се направија дека младите доста се опуштија со кафичите, ја однесоа дома, така да сега не може да се каже која возраст, од сите возрасти имаме. Многумина вината за ваквата ситуација ја гледаат во големиот број повратници од странство кои дојдоа во текот на летните месеци, но вистина е и дека мерките за заштита не се почитуваат од страна на самите мештани. Ето, и јас не носам маска. Значи, кафичи, ресторанти полни, музики, за викенд забави. Ја маската во момент е, тоа носам. Нек пат ќе ставам, нек пат не ставам, те да ставам, ако треба ќе ставам, те. Ќе ставам. Те маската носи, почитува се правата, се се почитува, се убаво. Во моментов ситуацијата е најкритична во Берово, каде има 52 активни случаи. Следуваат Делчево со 48, Пехчево со 24 и Македонска Каменица со 20. Состојбата тешко дека бргу ќе се смири, па во здравствениот дом во Делчево веќе се обезбедени посебни простории за изолација за сомнителните и веќе потврдените случаи на ковид-19.